Влезната улица во село Митрашинци се вброи во улиците кои што конечно добиваат нов асфалт, откако во изминатите години неколку пати проектот за реализација на асфалтирање на влезната улица во село Митрашинци беше одбиван од страна на советниците на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија, кои што се мнозинство во Советот на Општина Берово. Градоначалникот на Општина Берово, Драги Наджински, изнајде начин овој приоритетен проект за жителите на село Митрашинци конечно да доживее своја реализација. Со моје лично ангажирање преку владата на Република Македонија и преку Источно-планскиот регион се обезбедија средства преку Агенцијата за финансиска подршка на руралните средини и земјоделието и еве со одлука донесена од Источно-планскиот регион успеавме да аплицираме, да го добиеме проектот и за доброто на сите граѓани од село Митрашинци. Целата инвестиција чини околу 13 милиони денари, од кои 10 милиони денари се обезбедени од Источно-планскиот регион. Другите средства ќе бидат обезбедени од буџетот на Општина Берово. Улицата е со должина од 1106 метри. Предходно имаше широчина на асфалтот 3 метри, сега улицата ќе е со широчина од 5 метри и 50 сантиметри. Инаку ова е еден од многуте реализирани проекти на градоначалникот на Берово Драги Наджински, а во наредниот период, освен оваа улица, се вршат и подготвителни активности за асфалтирање на улица во село Смајмирово. Тука нема да застанеме, имаме за изградба улица во село Смајмирово, која во моментот се гради и фекалната канализација и од тие причини технички сме спречени, не можеме да работиме, но се надевам дека во наредната недела ќе можеме да почнеме да асфалтираме. Како што истакнуваат општинските власти во Берово, реализацијата на проектите во Берово ќе продолжи се до моментот додека временските услови го дозволуваат тоа.